Здраво на сите, ве поздравувам и ви посакувам Божи благослов. И овој ден, денес, сакам да ве охрабрам од Божјото Слово и тоа што Бог го има запишано во Неговото свето Слово, да не охрабри, да не исполни со Неговиот свет дух, да не поучи и не само да го слушнеме Божјото Слово, туку и да го живееме, да го примениме во нашите животи. Мило ми е што и повторно можам да ви се обратам и на ваков начин и да ве поздравам во името на нашиот Господ и Спасител воскреснатиот Исус Христос. За денес се одлучив да проговорам за еден псалм и тоа е псалмот 32. Читајќи ги псалмите и размислувајќи околу псалмите, самите псалми се една книга со богата поезија, со благодарности, со радосни моменти, со тажни моменти, со излевајќи го срцето и душата на оние кои што ги пишувале псалмите и поврзувањето со Бога на еден специфичен начин. И јас верувам дека читајќи ги псалмите и размислувајќи околу Божиот збор во ова време каде што сега живееме во оваа ера, доста можеме длабоко да се поврземе со нашиот Господ и Спасител, проучувајќи ги псалмите, читајќи од псалмите и да му се молиме на Бога да ни се објавува, да го искусуваме. И токму во псалмите тоа го учиме и тоа го дознаваме и тоа го доживуваме. Псалмот 32 е многу интересен псалм, напишан е од Давид. Меѓутоа, самиот псалм, читајќи го самиот псалм, не ни ја кажува специфичната прилика во животот на Давид, кога го пишувал овој псалм. Некои велат дека е после гревот со Бетшеба или Вицавеа и наместеното убиство на нејзиниот сопруг Ури. И до овој моменти на делот Псалмот 51 од гревот направен од страна на Давид и неговото покаяние и неговата молитва упатена кон Бога. Псалмот 32 е интересен бидејќи во тоа што самиот псалм со тоа што почнува, во наш контекст тоа би било една завршна мисла или едно резиме. Но во еврејската поезија, ваквиот тип на пишување е типичен, особено за псалмите. Имено овој псалм бил еден од омилените псалми на Свети Августин, кој што го испишал на својот зид покрај неговиот кревет, за постојано да размислува на зборовите напишани во овој псалм и да се фокусира на овие зборови, дури до последните моменти и мигови од неговиот живот. Ќе го прочитам псалмот 32. Покајнички псалм. Давидов псалм учење. Блажен е оној чие беззаконие е простено и чие гревови се покриени. Блажен е човекот кому Господ не му го препишува гревот и во чиј дух нема измама. Кога молчев, моите коски се исушија од моето овкање. Преку целиот ден, дење и ноќе, твојата рака тежеше врз мене. Мојата животна влага се претвори во летен припек. Тогаш го признав својот грев пред тебе и својата вина веќе не ја криев. Реков, ќе му ги признам на Господа својот престап. И ти ми ја прости вината на мојот грев. Затоа нека ти се моли секој побожник. Кога можеш да бидеш најден и тогаш потопот на многуте води нема да стигне до него. Ти си моје прибежиште. Ти ќе ме запазиш од тага. Ќе ме обкружиш со радоста на спасението. Ќе те учам, ќе ти го покажам патот по кој треба да одиш. Ќе те советувам. Моето око ќе бдее над тебе. Не бидете како конј или мазга без разум, чија дивина ја скрутуваш со оглавник и узда. Инаку
не би се приближиле до тебе. Безбожникот го измачуваат многу неволи, а кој се надева на Господа, него милоста го обкружува. Веселете се во Господа и радувајте се, праведници. Викајте го радосно сите кои сте со право срце. Многу интересен псалм, напишан од Давид, и каде што доловува многу делови од неговиот живот, многу интимни работи од неговиот живот, и каде што се соочува со одреден проблем, одредена тага, каде што нешто го измачува. Меѓутоа, ајде ќе отидеме стих по стих да го разгледаме самиот псалм. Го почнува Давид овој псалм со блаженство, каде што вели: блажен е оној чие беззаконие е простено и чии гревови се покриени. Блазен е човекот кому Господ не му го припишува гревот и во чиј дух нема измама. Самиот Давид вели дека таквиот човек е блажен, чие беззаконие е простено. Нешто што слично го читаме и во почетокот на книгата на псалмите, во Псалм 1, каде што почнува со тие зборови. И самиот Давид зборува тука за блаженството, за оној кој што искусил прошката и каде што му е простено беззаконието од страна на Бог. И тоа можеме да го видиме во овие два стиха, каде што Давид тоа го разбира и го знае и го пишува. И кажува дека таквиот човек е блажен и дека нема дух, во чиј дух нема измама. Дека комплетно таквиот човек ја ужива прошката од Бога и е исцелен од гревот. Овој псалм, имено 32-иот, и овој дел го цитира и апостолот Павле во неговото послание до римјаните, 4 глава од 6 до 8 стих. Многу интересно како Давид го образложува, го пишува овој псалм со тоа блаженство. Меѓутоа, понатака, ако одиме ни самиот псалм да прошараме, во 3 и 4 стих ја гледаме агонијата на Давид, која што ја поминува во овие моменти. Има голем контраст на тоа што го пишува во 1 и 2 стих и она што го пишува во 3 и 4 стих. 3 стих вели: кога молчев, моите коски се исушија од моето овкање преку целиот ден. И 4 стих вели: дење и ноќе твојата рака тежеше врз мене. Мојата животна влага се претвори во летен припек. Агонијата на Давид која што поминува и физички и духовно. Тежината на гревот ја гледаме опишана во овие стихови, во неговото срце, во срцето на Давид, каде што има тежина, чувствува агонија, каде што има проблем. Претрпува Давид физичка, но и душевна болка и агонија. Ја опишува тука во овие стихови. И зборува за дека и дење и ноќе, вели, и дење и ноќе. Вели, твојата рака тежеше врз мене. И искусувал Давид Божјата рака како го притиска. И Давид е соочен тука со проблемот, со гревот кој што го мачи во неговото срце, неисповеданиот грев кој што го има кон Бога во неговото срце, каде што живее во тоа беззаконие, каде што и го пишува во 1 и 2 стих за блажен е човекот кој што му се опростени и покриени гревовите. Меѓутоа, тука гледаме дека Давид тоа не го искусува. Имено за Божјата рака, кога пишува Давид тука, проповедникот Сперџан рекол: Божјата рака е многу корисна кога се воздигнува. И кога ја доживуваме Божјата рака како воздигната рака, но е ужасно тешко кога Божјата рака не притиснува надолу. Ова е убав цитат од проповедникот Сперџан. И тоа точно тука го искусил Давид, како Божјата рака ужасно тешко ја доживува кога е притиснат надолу, кога е притиснат во гревот.
И понатака Давид оди со овој псалм, читаме во 5 стих, кога се соочува веќе со гревот, кога се соочува со проблемот, каде што и ден и ноќе тоа го чувствува и таа агонија во неговото срце. 5 стих вели: тогаш го признав својот грев пред тебе и својата вина веќе не ја криев. Реков: ќе му го признам на Господа својот престап и ти ми ја прости вината на мојот грев. Еден обичен стих читаме во 5 стих, обичен стих, но со огромно значење, со огромна теолошка длабочина. Исповедање и признавање на гревот пред Бога и барање прошка. Толку едноставно звучи, но толку длабоко и толку моќно делува овој процес. Давид сватил која е маката во неговиот живот, со што се бори, со што се мачи. И вели: тогаш го признав мојот грев пред Бога. И вели: ти ми ја прости вината на мојот грев. Давид бил сигурен, освен тоа што го исповедал гревот пред Бога, дека бил сигурен дека и Бог му го простил гревот. И нешто што и слично на ова пишува апостолот Јован, ќе прочитаме во 1 Јован, 1 глава, 9 стих. Ако ги исповедаме своите гревови, тој е верен и праведен да ни ги прости гревовите и да не очисти од секоја неправда. Ако ги исповедаме гревовите, тој е верен и праведен да ни ги прости гревовите и да не очисти од секаква неправда. Тоа го пишува и во Новиот Завет, читаме апостолот Јован. Меѓутоа се навратиме во самиот псалм, каде што Давид тоа го искусува. Го искусува Бог дека е верен, дека Бог е праведен, дека исповедањето на гревот е свесен Давид дека Бог ќе го избави од таа агонија која што гревот и злото околу него го притискаат надолу. И дека ја искусува Божјата рака во една друга димензија. Ја искусува Божјата рака како го Божјата рака е подадена кон него и се што прави Давид е го исповеда неговиот грев, бара прошка и покаяние во Господа. И понатака 6 стих во самиот псалм 32 вели: затоа нека ти се моли секој побожник кога можеш да бидеш најден, и тогаш потопот на многуте води нема да стигне до него. Тука веќе Давид збори за побожноста на еден човек. За побожноста на еден човек кој што се надева на Бога, верува на Бога, живее според Божите принципи, живее според Духот Божи. И тука Давид ја потенцира таа побожност. Нешто што и во Новиот Завет читаме, каде што и апостолот Павле зборува за побожноста во 1 Тимотеј 4 глава 8 стих. Апостолот Петар исто така зборува во второто негово послание 1 глава 3 стих. И нешто што побожноста се проткајува низ Библијата за како да биде побожниот човек. И тука Давид во овој псалм вели: затоа нека ти се моли секој побожник, секој оној кој што е побожен, да ја одржува таа врска, таа комуникација со својот Создател, со Бога. И вели: тогаш потопот на многуте води нема да стигне до него. Потопот на многуте води. Потопот е синоним опишан во Божјото Слово за хаос, за зло, за грев. И Давид тоа го потенцира тука дека човекот кој што се надева на Бога, кој што живее побожен живот и кој што постојано му се моли на Бога, вели тогаш потопот и многуте води нема да стигнат до него. Така изгледа побожниот
човек. Оној човек кој што се надева на Бога. Оној човек кој што се предал целосно на Бога. Оној човек, побожен човек кој што брзо исповеда грев, ја искусува Божјата правда, Божјото покаяние во неговиот живот. И понатака во самиот псалм, одиме 7 стих, вели Давид: Ти си мое прибежиште, ти ќе ме запазиш од тага, ќе ме обкружиш со радоста на спасението. Гледаме како доаѓаат во овој псалм стих по стих хубави моменти каде што опишува Давид од неговиот живот. Вели: Ти си мое прибежиште. Тоа е доста употребуван термин, збор на Давид, каде што не само во овој псалм, во сите негови псалми кои што ги пишува. Вели: Ти си моето прибежиште. Само таму може да најде мир, да најде спокој, да прибегне од злото, од маките. Само кон Бога, и затоа го нарекува: Ти си мое прибежиште. Ти ќе ме запазиш, вели Давид, од тага, само кај Бога. Ќе ме обкружиш со радоста на спасението. Гледаме дека Давид признава дека само Бог е избавител, дека само во Бога може да ги најде овие работи. Само целосно свртување кон Бога може да се искуси, можеме и ние денес да го искусиме, целосно кога се свртиме кон Бога, да го искусиме Бог како прибежиште, да го искусиме Бог како оној кој што ќе не запази од тага, оној што ќе не утеши од тагата, само со целосно свртување кон Бога. И, како што вели и Давид, ќе не обкружи со радоста на спасението. Каде што нашата тага, и Давид тоа го потенцира тука во Словото, кога ќе се сврти кон Бога и кога ќе прибегне кон Бога, кога ќе се насочи кон Бога, тагата се претвара во радост, бидејќи спасението кое што го добиваме од Бога, а спасението е бесплатен Божи дар, можеме да се радуваме во тоа спасение кое што го нуди нашиот Господ. Понатака гледаме во 8 стих едно ветување од Бога врз животот на Давид, каде што вели: Ќе те учам, ќе ти го покажам патот по кој треба да одиш. Ќе те советувам, моето око ќе бдее над тебе. Гледаме едно ветување од страна на Бога кон Давид. Нешто што и во наредниот псалм, 33-тиот псалм, 18-тиот стих, Давид го пишува истото, односно се збори за истото. 33-тиот псалм, 18-тиот стих го доловува истиот момент. Вели: Ете, Господовото око е над оние кои се бојат од Него, над оние кои се надеваат на Неговата милост. Ветувањето од Бога кон Давид. И Давид ужива во тоа ветување. Давид го искусува тоа ветување. Давид го знае Бога и знае дека Бог му дава ветување. Нешто што ветувањата ги искусуваме и ние во Божите ветувања, ги искусуваме ние денес во нашиот живот. Понатака 9 стих вели: Не бидете како конј или мазга без разум, чија дивина е скротуваш со оглавник и узда, инаку не би се приближиле до тебе. 9 стих е една опомена за човекот и вредноста како човек, како битие, дека сме најдоброто создание што Бог го има создадено. Дека сме вредни во очите на Бога, како луѓе, како битија, кои што Бог не создал. Кога го создаваше Бог светот, кога го создаваше земјата, за човекот употреби дека е создаден според Божиот лик. Ние сме создадени според Божиото обличие и сме вредни во неговите очи. И тоа тука Давид во овој стих го потенцира, во 9 стих. Понатака 10 стих вели:
Безбожникот го измачуваат многу неволи, а кој се надева на Господа, него милост го обкружува. 10 стих гледаме разликата и одвојувањето со последиците на грешникот и на оправданиот. Вели, безбожникот го измачуваат многу неволи. Давид искуси многу неволи во неговиот живот. И во самиот овој псалм, погоре, кога читавме 3 и 4 стих, тој искуси неволја во неговиот живот. И во самите псалми животот на Давид, ако го анализираме, искуси многу неволи. И тука тој го опишува тоа. Безбожникот го измачуваат многу неволи, а кој се надева на Господа, него милост го обкружува. Давид го искуси ова второто. Кој се надева на Господа, вели, него милост го обкружува. И тоа Давид што го пишува овде важи за нас денес. Колку се надеваме на Господа, колку допуштаме неволите да не понесат или надежта која што ја полагаме во нашиот Господ. Дали милоста на Бога која што обкружува, како што вели и Давид, ја искусуваме во нашиот живот. Дали ја разбираме разликата и одвојувањето од последиците на грешникот и последиците на оправданиот. Давид тоа длабоко го искуси. Го искуси последицата како грешник и ја искуси последицата и како оправдан од Бога. И последниот стих во овој псалм 11 вели: веселете се во Господа и радувајте се, праведници, викајте радосно сите кои сте со право срце. Со убав стих Давид го завршува овој псалм со веселба, со радост. Радоста и веселбата во срцето е многу битна работа кај верникот. Дали допуштаме тагите, проблемите, неволите, грижите да го обземат целосно нашето срце, или нашето срце допуштаме да се радува и да се весели кон Бога и кон Спасителот и кон Творецот? Што го обкружува нашето срце, бидејќи срцето е многу битен елемент? И во Новиот Завет го читаме нешто што из ова зборува апостолот Павле во неговото послание, потсетува во неговото послание на Римјаните 12 глава 12 стих и Филипјаните 4 глава 4 стих, за радоста во Бога, за радоста на спасението, за радоста во Бога која што треба да ја имаме. Праведниците се радуваат пред Бога со чисто срце. И ова е еден апел во последниот стих и апел во оваа порака. Дали во нашето срце, длабоко во нашето срце, го имаме исповедано секој еден греф кој што не мачи, кој што не притиска, секој некакво зло кое што го обкружило нашето срце, греф кој што живееме се уште со тој греф, се бориме со тој греф можеби што не е предаден и да побараме покаяние од Бога. Сега е моментот тоа да се направи, сега е моментот да го исповедаш својот греф пред Бога. Да признаеш пред Бога дека си грешен, да го исповедаш својот греф и да знаеш дека Бог е верен и праведен и дека ќе го прости гревот и дека ќе го исчисти твоето срце. И тогаш твоето срце може, како што читаме во овој псалм 11 стих, срцето може да се весели во Господа, да се радува во Господа, да се наречеме праведници, Бог да не нарече праведници и да викаме радосно кон Бога со право и со чисто срце. Праведниците секогаш се радуваат пред Бога, но со чисти срца. И овој псалм е
еден прекрасан псалм кој што го опишува животот на Давид, каде што го искусува Бог длабоко во неговиот живот. И многу убав псалм каде што лично мене, кога го читам Божјото Слово и овој псалм, се припомнувам дека и јас се наоѓам како што се наоѓал Давид. Но Бог е верен и праведен Бог. Бог сака да се свртиме кон Него, како што Давид го искусуваше Бог. Бог да биде наше прибежиште, да се радуваме во нашето спасение кон Бога, да се веселиме во Бога, да нашите срца бидат радосни кон Бога, да уживаме во заедништвото со Бога, да уживаме разговарајќи и молејќи му се на Бога, да уживаме кога го читаме Божјото Слово. Така ќе го искусуваме Бог повеќе и повеќе. Мартин Лутер има кажано една реченица дека секој еден верник поминал низ животот на Давид. Секој еден од нас порано или подоцна го искусил животот на Давид. И јас верувам дека е тоа така, читајќи ги псалмите, читајќи Божјото Слово за самиот живот на Давид. И затоа Давид беше човек кој го носеше епитетот човек според Божјото срце. Дали сакаш Бог и за тебе и за мене да каже дека сме луѓе според Божјото срце? Тоа е прашање кое што би го оставил да размислиме. И тука ве поздравувам и посакувам повторно Божи благослов на сите. Останете во добро здравје, чувајте се во добро здравје, чувајте ја верата, радувајте се во спасението кое што Бог ни го дава, кое што го уживаме како бесплатен дар. Читајте го Божјото Слово, барете го Бога се повеќе и повеќе во вашите животи. И Бог нека не благослови сите. Поздрав!